Па затоа што тоа што го работиме е уметност пред се. Значи, ние сепак не сме комерцијален бренд кој што работи сериски на големо или било како. Ателиеската приказна сметам дека ја дава убавината на работата на Елена Лука, уникатноста, тоа што имаме изработка на модели по нарачка. Тоа е посебен сегмент и мислам дека е најуметничкиот дел во се, затоа што да изработите еден квалитетен модел за клиенте и да биде тоа квалитетно изработено од фини материјали, да се најде соодветната форма, силуета за клиентката е голема работа. И е вистински доказ за тоа колку ја познавате професијата, колку сте еснафи во тоа што го работите. Затоа ателиеската приказна е многу важна за мене и за тимот на Елена Лука и посебен акцент имам на сето тоа во однос на развојот, да кажеме, на тој сектор. Затоа што кога работите колекција, точно знаете по кој принцип ќе биде изработено сето тоа што сакате да го представите за претстојната сезона, за која ви е наменета, меѓутоа и е полесна изведбата, е полесна замислата, инспирацијата е некако повеќе тече, за разлика од такви, да кажеме, ад хок модели, разработки, кога клиентот ќе ве фати во било каков момент и треба да размислувате брзо и да осмислите креацијата, да го вклопите сето тоа во конструкција, во модел, во материјал и сето тоа да се заврши прекрасно. Затоа и ателиеската приказна е многу битна, затоа што таа не бара брзина, таа бара уметност, таа бара создавање, таа бара креација посебна. Ви овозможува да се барате во уметноста на модата. Го запознавате клиентот во секоја смисла на зборот, станувате добри пријатели, стануваат дел луѓето од семејството на Елена Лука. Значи, тоа не е еквивалентно како тие дуќани и бутици, влегувате, купувате едно парче облека комерцијално и едноставно го трошите тоа и поминувате, а немате контакт со персоналот. Едноставно, овдека веќе се развива една модно семејна приказна на Елена Лука и за мене затоа е. Да, дефинитивно. И тоа е тоа, и затоа ми е многу важно. Невена е една специфична девојка, еден позитивен лик сама за себе. Сите клиенти се интересни на овој или на оној начин, сите луѓе си носиме свои специфики, меѓутоа, можеби Невена беше човекот каде што, еве, гледачите ќе имаат прилика да видат дека на нејзиниот сензибилитет, на нејзината конституција, на тоа што е таа како човек, тоа многу добро ќе се види во видеото кое што го работевме во процесот на изработка на венчаниците, ќе се види дека одлично е затворено сето тоа со моделот кој што таа го одбра. Значи, визуелниот израз се совпаѓа можеби со нејзината ведра природна, со нејзиниот фин сензибилитет, со желбата да експериментира, да избега од класиката на венчаниците. И таа се осмели, да речеме, да одбере една смела варијанта од најновата едиција на модели на венчаници на Елена Лука, која што самата за себе е така, да кажеме, една убава скапа колекција, едни фини материјали, органза со златни апликации, свила доста внатре. Исто и тоа ќе го видат, нели, нашите гледачи во видеото. И таа со цела спремност влезе во таа модна приказна да биде една прекрасна невеста која што ќе е поразлична можеби од класичните и За нас како бренд секогаш било најважно задоволството на клиентите. Невена е една девојка која во себе носи посебна енергија. Првиот контакт со Невена го остваривме на сајмот за венчаници. Уште во првиот момент знаевме која венчаница е соодветна за нејзе. Она што ја прави венчаницата посебна и уникатна се апликациите кои што се рачно работени со златен конец на иста материја, односно на свила. Горниот дел е изработен во дискретен В израз што убаво прилега на една дама. Здраво, јас сум Невена, доаѓам од Куманово И овој период е многу посебен и значаен за мене, бидејќи ми се ближи свадбата во јуни. Па најпрвин ја одбрав Елена Лука, бидејќи според мене има едни од најпрекрасните материјали. Јас сум љубител на лесни материјали, квалитетни, убави материјали. И многу ми одговара тој стил што Елена Лука го креира и го прави за своите потрошувачи. Првин ја избрав венчаницава што ќе ја имам веќе во јуни. И првото што ми се свиѓа беше едноставноста, а од една страна моќноста на самата венчаница, по самиот материјал. И едно од многу битни две работи што беше, ми се свиѓа сегментиве што беа на венчаницава, што не е класична венчаница, него е малку по некој интересен стил има во неа. И кога ја пробав, многу се чувствував природно, многу убаво, многу лесно, воопшто не беше нешто да ми смета, да ме стега, да се чувствувам непријатно. И затоа одбрав Елена Лука, пред се изборот е на прво место и неам згрешено. Бидејќи венчаницава ми е од свила и со златни детали на неа, заедно со тимот на Елена Лука одбравме одозгора да сошиеме еден исто шал, што ќе биде со златниве детали како што се на венчаницава, за да се покријат рацеве за венчавкава во црква што ќе биде во Свети Наум. И по тој повод одлучив еден шал да имаме одозгора и сега ќе видиме дали со брош на него нешто ќе искомбинираме. И уште еден аксесоар за на коса, исто што ќе биде изработен, како што ќе биде изработена и венчаницава, со златниве свилени детали што се на неа, апликациите. Презадоволна сум, уште првиот ден кога се сретнав со тимот на Елена Лука на сајамот за венчавки, првин пристапот беше таму, на нивниот штанд, ја избрав венчаницава и пристапот од вработениве беше стварно ептен професионално, услужливо и многу позитивни луѓе работат во Елена Лука. Баш пријатно ме дочека на пробите кога бев, одлично поминав на првата, тоа е за мерки што беше пробата. Е, сега, мислам дека уште поубаво ќе соработуваме и ќе се одвиваат настаните во врска со венчаницава. Сметам дека Невена се пронајде во тимот на Елена Лука и се чувствуваше убаво, барем сметам и тврдам дека е така, така изгледаше и во целиот тој процес на снимање. Едноставно така тече некако некој наш процес на создавање на венчаници, иако сите сегменти не можете да ги фатите во тоа, додека го снимавме, нели, процесот на создавањето, меѓутоа има уште многу, многу детали, нешто што се случува во бекстејџот. Меѓутоа, само верувајте, таму има уште поголема близина, уште повеќе дружење со клиентот, уште повеќе комуникација за тоа што го создаваме и за на крај да го видиме конечниот аутфит на невестата, многу среќа, многу позитивни, радосни солзи на нејзина, на нејзиното семејство. Сигурно има кадри кои што не се фатени. Со оглед на тоа дека Невена ја избра соодветната венчаница од вистинскиот моден бренд, таа со сигурност ќе биде магична невеста. Елена Лука е секогаш вашиот вистински избор. Невена е позитивна, секогаш насмејана, а нам како модна куќа тоа ни е најважно. Поточно, среќен и задоволен клиент.